почитувани со граѓани, ве поканувам утре на 13 јануари, ден пред големиот празник за Свети Василий Велики, да дојдите токму на ова исто место, на платото пред градскиот сад, да го одбележиме големиот христијански празник. Целта ни е да излезиме од домовите, прославувајќи го овој празник, меѓу народот, онаму каде што и сакаме. Предходно, во 11 часот, ќе имаме прикладна музичка програма, а потоа, веднаш потоа, доделување делење на бурек, на топол чај и греано вино. Им се заблагодаруваме на сите обштествено одговорни компании кои што го дадоа својот ангажман и воено го подржуваат овој настан. Се разбира дека задоволството ќе биде толкаво големо што на оџечот на паричката му обезбедивме пристојна, но и символичка награда, која што ќе го символизира и ќе му даде среќа и здравје целата тековна година. Уште еднаш ве покануваме сите на Василица во Прилеп.